Слушај ваму. Ова нема да биде епизода која е редовно за следење што се случуваше изминатата недела. Ова ја правам засебна затоа што некако случувањата толку се актуализираат едно преку друго да не може да се постигне во моментов едноставно да се обработат сите теми. А оваа тема не сакам да ја ставам заедно во куп со она дневно-политичка или, да речем, хроника што се случува, која па бара одлука за детално фокусирање токму на таа тема. Имено, она што веќе некое време ми стои е приказната Пандев, Панчев, Антич и слично. Вака ќе почнам. Пред да им се заблагодарам на сите спортисти, че нема да ги ставам сега музичарите, уметниците, писателите, сите оние кои придонеле за историјата и станале легенди, дали за насиот живот или претходно, или во иднина ќе бидат однапред и постмортем и моментално сега на сите живи им се заблагодарувам за нивниот подвиг. Нивниот подвиг го прифаќаме и како свој, како од наши луѓе и ние се гордееме со нивниот. Кога велам гордење, не мислам на она горделивост што е, да речам, греовна, туку едноставно yes, that's my man. Тој е мојот човек, тој е мојот брат. Дали се разбираме или не, тоа е помалку битно. Верувајте дека ми е помалку битно. Имено, ние во нашето политичко милје се главната подоба, ако не се лажам, оние кои беа или поддржаа промена на името спротивно на оние кои беа против било каква промена на името. Јас сум од оние кои сметаа дека промената на името е катастрофално, ретардирано, неумесно, неоправдано и уште мал милион причини можам да ги набројам и тоа, верувајте, дегутантно е дури и да се објаснам зошто мојот став е таков каков што е. Но, ја животот нема да го поминам прогонувајќи оние кои не мислат како мене. Имено, филозофирав нешто овдека религиозно, нешто Јане, браво, браво, тапшање по раме, абе модрици, што да ти кажам, шо убаво така христијански и сите вие христијани, тој Северџан мамицата негова, па чекај бе, кај вие христијанството. Не се, ај сега да не навлегуваме у тоа, туку ќе навлезам у една работа. Колку ние имаме светски спортисти кои оставиле трага во светскиот спорт? Кире Лазаров, Перо Антич, Дарко Панчев и по мене најголемиот Горан Пандев. За Горан Пандев можам цел ден да ви зборам. Со него се запознав уште кога имаш 18 години и го почувствував. Па може би и заради тоа мене малку, да речам, влечам спрема Пандев, имам малку повеќе симпатии, што е нормално, нели, не навиваме сите за исти тимови, не секому му се допаѓа Меси или Роналдо, така да си имаме своји фаворити. Но јас како водител, нема поголема чест за мене такви луѓе да дојдат во моја емисија за да и раскажат нивната приказна. Имено, Перо Антич и Дарко Панчев беа во фокусот изминатиот период, едниот затоа што дојде кај мене гостин, другиот затоа што некој му сними документарец. Дарко Панчев, по мене, апсолутно си ги заслужува ловориките и е еден од најуспешните фудбалери на Македонија на сите времиња. Еден. Не е најуспешниот. Но, се што му укажува почит
се што е респект спрема него, е респект и спрема мојата земја, респект е спрема мене. Јас спортскиот успех на Дарко Панчев го почитувам. Тоа што имал некаков политички став е апсолутно небитно. Па гледайте бе вие во светот. Не знам, Кети Пери пее за Обама, Юту за Обама, Гери Глитер настапил за Доналд Трамп. Јас према тоа да си го одредам својот музички вкус и она што мене како музика, уметност или како спортски успех ми значи, да го определувам заради нечи политички успех, став, и тоа погрешен, или спротивен на мојот, кој сум па јас да судам. Нели? Но, знаете што? Перо Антич не е единствен кој беше во НБА. Кире Лазаров, не треба ни да се спомне. Дарко Панчев освои што освои и тоа кој може да го порекне. Ма не е битно дали тоа било Црвена звезда, дали тоа било Спартак Москва, или било Галакси, или било Реал, или било Специја. Постигна успех, има титули. Дојдоа луѓе му се поклонија. Кој сте вие да му го негирате неговиот успех? Не. Немојте тие приказни, не му го негирам успехот, ја неговиот политички став. Знаеш што? Неговиот политички став ќе го изнегираш кога ќе успееш со правилна политичка борба да го смениш и да го докажеш дека твојот став е успешен. Ќе си ја поддржиш опозицијата и ќе поддржиш долготрајна борба за враќање на името. Изгубивме што изгубивме и ние сме виновни. Ние сме виновни. Ама други притискале ово на насила беше. Океј, не спречивме, не успеавме, не знаевме. Милион причини. Не сме никогаш да се вртиме против нашите спортисти. Еве за спортисти ќе зборам. Мада морам да го спомнам и Владко Стефановски. Владко Стефановски, например, со две раширени раце го прифати и јасно и гласно си го кажува името Северна Македонија. Дали мене ми се допаѓа? Не. Дали јавно со тоа се расправам? Па, освен некоја кикирики муабет, искрено не. Да, еднаш објавив и експлодира. Многу беше тоа дека Цеца кога дојде кај нас рече добро вечер Македонијо, како сте? Владко Стефановски исто искача и вика добро вечер Северна Македонија. Викам какво време дојде. Многу ми на тоа го сватија дека е омраза. Не. Тоа е хумор и сатира и јавна личност секогаш може да се критикува. Но јас да ја негирам музиката на Владко Стефановски, еден од најдобрите гитаристи и автори и музичари на Македонија на сите времиња, па дури и на Балканот, па дури и пошироко. Еден Меклафлин беше во Скопје и гостин во неговото студио. Ако Џон Меклафлин покажал почит спрема него, кој си па ти да не покажеш почит? Расправај се ти со политичката ситуација. Ама Владко Стефановски не го направи ова, Дарко Панчев не ни го промени името. Зошто одбегнувате директно да се борите со оние кои тоа го направија? Ако викате американците или Европска унија, вие сте ненормални. Еве искрено ви кажувам. Затоа што тие што го направија тоа, еве ви ги на власт. Ве крадат на очи око корени, ве крадат, им поминува. Па дури на рейтинзи гледам ВМРО ДПМН води 28, СДСМ имало 20. Трагедија, катастрофа. Јас да сум Мицковски, давам, се откажувам. Знаете зошто?
се карикирам. Затоа што ако не е разликата барем 40 напрема 5% само, замислете, на сево ова крадење, на сите овие скандали, на сите овие превари, на сите овие предавства, имаме само 8 до 10 разлика и после за што збориме? Поделбата ни е страшна и ова ќе помине. Кога тогаш? И јас ќе умрам и вие ќе умрете. Ќе останат децата. Што ќе памтат? Нема да памтат Северџанот Панчев или Владко Стефановски. Не, ќе викаат, ово е моја музика, мој спортист. Па како да не ми е исполнето срцето кога еве го се втора година Горан Пандев е пензиониран и се уште стоечки овации и респект добива од публиката. На крајот на оваа година почит му оддаде и Интер. Дженоа се врати во првата лига и прво што направи покрај славието му подари уште еден дрес и плакета како благодарност за се наназад што направил за клубот. Па како да не ме трогне тоа до солзи? Како да не ме трогне еден таков голем човек кој наместо да отвара кафани, отвори академија за фудбалери. Знаете ли дека Горан Пандев де факто го крева нивото на севкупниот фудбал. И сега вие затоа што сте за Панчев ќе го мразите Пандев, или вие што сте за Пандев ќе го мразите Пандев, молете се да бидат заедно, да соработуваат. Само појаки ќе бидат во фудбалот во се. Перо Антич има интернационална кариера, ама и он бил Северџан. Абе он се декларира како македонец. Он отворено вика, јас ја сакам Македонија. Па нели беше еден од главните кои ни ја донесе онаа клучна победа за 4-то место, најголемиот успех на кошарка, која ги дочекавме. Па тоа ли да го заборавам? Или ракометарите Кире Лазаров? А да не зборам уште за мал милион спортски легенди. Не, драги мои, ова е идиотизам, драги мои, ми е формалност, ја се обидувам да бидам коректен заради медиумот каде ова го правам пред се, инаку мајки и шајки поред нехристијански на сите би ви направил. Имате кого да мразите за политика и за дневна политика. Никој не ги омаловажува денеска YouTube затоа што му дадоа отворена поддршка на Обама, а не му дадоа на Трамп. Никој не прави бойкот заради тоа. Дошле, свиреле. So what? Утре ќе свири тој бенд за ВМРО, тој пеат за СДСМ. Да ги мразам нивната кариера, нивниот шарм, нивните успеси, нивните евергрини. Не, никогаш. Не треба ни вие. Затоа што ако го правите, оставате лош пример. Не, нема да докажете на децата. Политичка борба има, треба да има. Децата ќе го разберат, но не треба да го спојуваат промената на името и борбата за враќање на истото, на македонското достоинство и обстанокот на Македонија и македонската култура. А овие спортисти само ќе помогнат. Ако се покажеме обединети за ова, знаете ли што постигнуваме? Мотивација ментална, психолошка, подсвесна, патриотска во секаков поглед, дека еден спортист да не се размислува дали е про СДСМ, про ВМРО, дали е Северџан или е СРМ, да си го прави тоа што го прави. Има ли подобар начин да си ги затнете муцките
и барем на таков начин да ги оставиме нашиве спортисти кои за 10 години вака треба да ги спомнуваме како што ги спомнавме овие 4 легенди. Слушај вамо.